Во наредните неколку минути сакам да ве потсетам на најсаканото создание кај Аллах Джелешануху, последната милост на Возвишениот до целото човештво, за оној кој не оставил на светол патоказ и чиста вера Аллаховиот пратеник и миленик Хазрети Мухаммед салјаллаху алейхи васелем. Светот живееше во системот на животинскиот свет во морето, пустината и шумата. Големиот го јаде помалиот, силниот го искористува слабиот. Нивни богови беа камењата, нивен сојузни беа страста и демоните. Нивниот живот проткаен во секојдневни одмазди и крвопролевања. Зарем има поголемо злосторство од закопување на женските деца живи во песок? Зарем има поголемо дивјаштво од војување 50 години само заради една камна? Во една таква безнадежна и сурова ситуација, желна за светлост која ќе го осветли патот на луѓето, упатувач кој ќе ги ориентира, вешт лекар кој ги излечи, праведен владар кој ќе внесе меѓу себе мир и ред. Се мокни од Господар на световите, Аллах Джелешануху го испраќа Мухаммеда ибн Абдуллах како сеел спасител на совештвото, бидејќи горе наведените особини не може да се најдат во никој друг освен во Аллаховиот пратеник, како што е Хазрети Мухаммед салјаллаху алейхи веселем. Затоа ние муслиманите денес сме горди и достоинствени што спасител на човештвото е од нашите редови. Гордо и свечено се подсетуваме на неговиот животен пат. Зар посакуваш да ги затворам моите емоции, да ги врзам моите чувства и запрам чукањата на срцето? А јас зборувам за најдрагиот човек во моево срце, за најценетото битие и најогледното створение во мојава душа. Ова е чудна работа. Зар посакуваш од мене да ги запрам моите солзи? А јас зборувам за неговиот животен пат и да го згаснам пламенот на мојот дух, додека јас ги раскажувам неговите доживувања и случки, и да ги замрзнам криковите на моето срце, додека јас се потетувам на неговите спомени и настани. Тоа не можам да го сторам никогаш, и Илија да пати никогаш. Обиди се да чекориш на вистинската патека. Обиди се да го следиш примерот на пејгамберот салјаллаху алейхи веселем. Верувај како што тој верувал. Живеј како што тој живеел. Размислувај како што тој размислувал. Однесувај се како што тој се однесувал. Работи според неговиот совет. И верувај дека така ќе го најдеш вистинското значење на и целта на твојот живот, кој е подарен од Возвишениот Аллах Джелешануху, но украсен од однесувањето и советуван од пејгамберот салјаллаху алейхи веселем. Така, токму така ќе пронајдеш голем душевен мир и вистинска среќа на овој свет и на ахирет. Доколку сте богат човек, размислувајте за едноставноста, дарежливоста на пејгамберот салјаллаху алейхи веселем, кој владеел со арапскиот полуостров и ја имал поддршката на сите арапски, на арапската нација, сите личности на арапската нација. Доколку сте победник, земете пример од пејгамберот салјаллаху алейхи веселем и неговата храброст и мудрост која му помогнала да ги победи противниците на исламот. Доколку попаднете под некое искушение, сетете се на трпеливоста на пекамберот салјаллаху алейхи веселем, кој стоил храбро меѓу борците кои паднале на военото поле или биле ранети. Доколку сакате да ја заштитите вистината,
Проповедајте ја вистината, чувајте ја вистината и бранете ја. А за ова немате никакво упатство за следење. Затоа учете од животот на пејкамберот салјаллаху алейхи веселем на денот на победата во Мека, кога кон своите противници се однесувал со добрина и пријатност. Ако сте сиромав, не очајувајте, туку обидете се да се збогатите на честен начин и преку труд. Ако сте среќен, знајте дека среќата е подарок од возвишениот Аллах Джелешануху и оживајте во правилата и прописите дадени од Аллах. Но мислете на оние кои се погодени од несреќа или тага. И на крај, ви ја пренесувам оваа порака од нашиот пејкамбер салаллаху алейхи веселем, па да размислиме, каде сме ние? Аллаховиот пејкамбер салаллаху алейхи веселем рекол: воспитајте ги вашите деца во знак на три свойства: да го сакаат пејкамберот салаллаху алейхи веселем, да ја сакаат неговата фамилија и да учат Куран и Керим.